Добър ден, драги ученици! Аз съм Ясмина Стоянова, наставник по математика и физика в основното училище Маршал Тито Струмица. Днеска в Е-училница ке работиме математика за 6-то отделение, тема геометрия, поточно наставна единица, периметър и площина на правилни геометрически форми. Що трябва да научиме на овој час? Учениците треба да ги разберат поимите периметър и площина на 2D форма, да ги научат формулите за нивно пресметување. Ученикот треба сам да знае да мери и пресметува периметър и площина на зададена 2D форма и секако да претвора од една во друга мерна единица. Најпрве започнуваме со поимот периметър. Запишете дефиниција. Периметър или обиколка е збир од должините на сите страни на зададена 2D форма. Периметарот го бележиме со големата латинска буква Л. Најпрве започнуваме с геометриската форма правоаголник. Знаеме дека правоаголникот има 4 страни, од кои 2 по 2 се еднакви. Должина А, ширина Б. По дефиниција, значи, периметарот на правоаголникот е збир од должините на четирите страни. Па запишуваме. L е еднакво A плюс B плюс A плюс B. Бидејќи 2 по 2 ни се еднакви, L е еднакво на 2 пати по A плюс 2 пати по B. Оваа формула можеме да ја скратиме уште еднаш. L е еднакво на 2 пати по во заграда A плюс B и соодветната мерна единица. Имаме пример 1. Одреди го периметарот на правоаголник со страни 25 см и 12. Најпрве ги запишуваме ознаките. А е еднакво на 25, Б е еднакво на 12, Л како ознака за периметар е еднакво на прашање. Потоа ја пишуваме формулата. Л е еднакво 2 пати по А плюс 2 пати по Б. Ги заменуваме соодветните вредности за А и Б. Периметарот на правоаголникот е 74 см. Следна геометриска форма ни е квадратот. И за квадратот сметам дека знаеме дека има 4 еднакви страни кои ги бележиме со буквата А. Периметарот на квадратот би бил А плюс А плюс А плюс А. Бидејќи сите страни ни се еднакви, L е еднакво на 4 по А и соодветната мерна единица. Кога имаме триаголник, знаеме дека триаголникот може да биде рамностран, рамнокрак или разностран. Во овој случај имаме разнокрак триаголник со три различни страни А, Б и С. Периметарот L е еднакво на збир од должините на трите страни А плюс Б плюс С и соодветната мерна единица. Сега имаме конкретен пример 2. Колку изнесува периметарот на квадрат со страна 5 см? Запишуваме. А е еднакво на 5, L е еднакво на прашање. Формулата за периметар на квадрат L е еднакво на 4 по А. Заменуваме за А 5, значи периметарот е 20 см. Пример 3. Зададен триаголник со страни 8,4 см, 5,5 см и 35 мм одреди го периметарот. Добиениот резултат изрази го во милиметри и сантиметри. Исто. Ги запишуваме зададените вредности. А 8,4, Б 5,5 см, С 35 мм, многу претвараме во сантиметри, тоа е 3,5. Ја запишуваме формулата. L е еднакво А плюс Б плюс С. Ги заменуваме соодветните вредности, кои ни се зададени во задачата. Значи, периметарот на триаголникот е 17,4 см, или изразено во милиметри, тоа е 174. Сега следно ни е поимот площина. Запишуваме дефиниција. Площина е мерка со која се мери големината на површината, што е заградена од една 2D форма.
Ознака за плоштина ни е големата латинска буква П. Повторно започнуваме со правоаголник. Што значи плоштина на правоаголник? Тоа е ученици оваа плавата површина која ја затвараат четирите страни. Кај правоаголникот имаме должина А, ширина Б. Плоштината е производ од должината по ширината. Со формула тоа значи P е еднакво А по Б. Сега мерната единица. Бидејќи имаме множење на една единица по друга, значи мерната единица за плоштина се изразува во сантиметри квадратни или соодветно метри квадратни, милиметри квадратни. Кога имаме квадрат со страна А должина и А ширина, формулата за плоштина должина по ширина, но бидејќи овде и должината и ширината се еднакви, имаме P е еднакво на А по А, или тоа е А на квадрат. И секако, соодветната мерна единица изразена во сантиметри квадратни, метри или милиметри. Да видиме конкретни примери. Пример 4. Пресмете ја плоштината на зададените 2D форми. Кога имаме правоаголник со страна 6 и 3 и 2 сантиметри. Ки запишуваме А е еднакво на 6, Б е еднакво на 2. Формулата А по Б. Заменуваме соодветни вредности, значи плоштината на овој правоаголник ни е 12 сантиметри квадрат. Под Б даден ни е квадрат со страна 100 милиметри. Исто, запишуваме А е еднакво на 100. Формулата за плоштина А по А. Заменуваме 100 по 100 или плоштината на овој жолт квадрат ни е 10.000 милиметри квадрат. Сега, како домашна задача, имате да решите 4 различни примери. Во првиот случај ни е даден квадрат, кај кој што ја имаме плоштината 144 сантиметри квадратни, треба да ја најдеме страната А. Во вториот случај имаме триаголник со зададена страна 8 метри, 3 метри и периметарот треба да го пресметаме. Во третиот случај имаме правоаголник со страна 35 метри, периметар 1000 сантиметри, треба да ја најдеме страната Б. И во четвртиот случај имаме квадрат, кај кој што треба да ги одредиме и периметарот и плоштината, а страната А ни е 6,4 метри. За оние кои сака да работат повеќе, имаме задачи во збирката за 6-то оделение. И тоа, на страна 50 за периметар може да ги решите задачите 1, 2 и 3. И на страна 51 за плоштина, задачи 4, 5 и 6. Многу ви благодарам на вниманието и се надевам дека добро ќе работите. Довидување!